Киро Донев, мачката на дедо Ставре. Цела недела мачката Мирка демнеше на таванот, во килерот, во подрумот, но глушец никаде да излезе. Глувците во куќата на дедо Ставре толку се плашеа од Мирка, што не смееја ни мустак да покажат надвор. Животот е посладок и од најдебелото парче сланина, си велеа. Подобро е да грецкаме што било овде, отколку да излеземе, па да не лапне таа проклетница. Еден ден, откако не улови пак ништо, Мирка се доближи до колбасите што висеа закачани крај оџакот и откина половина црево. Но дедо Ставре ја откри кражбата. Го зеде бастунот и извика на Мирка. Глушец не може да докачи толку високо, тоа е твое масло, бесрамнице. Кој ти дозволил да крадеш од моите колбаси? Мјау, жално рече Мирка. Бев гладна, дедо. Надвор, во мојот дом не сакам да чувам арамии, замавна дедо Ставре со бастунот. Тоа го слушнаа и глувците. Мислеа дека лошата мачка ќе му се нафрли на дедото како што го правеше тоа со нив, но Мирка ја свитка опашката и се излезе. Откако си отиде Мирка, глувците пак излегоа и направија пустош во куќата. Дедо Ставре виде не виде, пак ја викна назад. Врати ми се, маченце, не би ве куќата без тебе.